Ситуацијата во која што во моментот се наоѓа Шуто Оризари, инфраструктурно руинирана, општина во целосна изолација, затоа што раководството на актуелниот градоначалник на Шуто Оризари, тој нема соработка со никој. Буквално човекот сам со себе си работи само, исто како да си е дома и во својот двор и нема тука напредок, нели, нема кој тука да направи нешто, се додека не дојде ВМРО-ДПМНЕ на власт да даде голема поддршка, нели, за тие инфраструктурни проекти кои што се планирани за Шуто Оризари, како што се инвестиции во инфраструктурата, нели, атмосферски, фекални канализација, асфалтирање, но се и ценам дека е срамно за него да се фали со таквата поддршка. Иначе, знаеш и ти, нели, дека Курто Дудуш веќе 8 години, втор мандат, веќе се кандидира за трет, значи два мандата градоначалник да не успее да направи една уличка со сопствениот буџет на општината е многу срамно за него, додека, нели, цел време се жали дека нема буџет, нема средства во општината, а додека граѓаните гледаме дека и тие средства завршуваат во некоја друга сметка.